На социјалните мрежи се појави соопштение во кое се наведува ситуацијата во која се нашла жена од Балканот која, освен што се пријавила во Австрискиот завод за вработување, решила да заработи екстра пари правејќи слатки на црно и на тој начин успеала да собере дури 72.000 евра. Преку социјалните мрежи нудела домашни слатки, за кои финансиската полиција дознала најверојатно преку пријава на познаник или пријател. На социјалните мрежи често можете да најдете објави од типот „Правам домашни пити, колачи, колачиња, но ако немате пријавен занает, не играјте“, пишуваше во објавата. Во коментарите имаше поделени мислења на оваа тема, а дел од нив се следните: „Јас би пријавил се така, што сме ние што отвораме фирми и плаќаме даноци и придонеси, идиоти? Подобро да пријави и чесно да заработи 72.000 евра. Чиста глупост, тоа е од хоби и никој нема право да те ограничува. АМС 1300 евра плюс 2000 торти, така да пензија. Што другите плаќаат, а таа не“, се дел од коментарите, пренесува Фактор.